30-годишен проблем на жителите од Штипската населба Баби денеска се реши. По нивно барење е поплочен пешачкиот премин помеѓу улиците Крушевска република и Јајце. Со програмата за уредување на градежно земиште го испланиравме и повеќе од половина милион денари се одвоени од буџетот на Општина Штип за да се уреди овој потек со павер елементи и ќе користи за пешаците кои што го користат. Граѓаните од населбата благодарни за потегот на градоначалникот Јорданов, кој им го реализира нивното барање старо 30 години. Време беше оти там 30 години ни газиме кале. Сам се обаваш. Редно беше да се направиш. Чекаме толку 30 години се направи и сега супер ки испадне. Уредувањето на инфраструктурата во оваа населба продолжува и понатаму. Во наредниот период овде е планирано да се уредуваат тротуарските површини, затоа што е во непосредна близина на основното училиште Славико Арсов. Така да, со активности продолжуваме и понатаму во оваа населба, не е само оваа улица која што ги поврзува Крушевска република и Јајце, туку ќе бидат опфатени доста тротуарски површини во текот на оваа есен. Сето тоа е предвидено во буџетот и во програмата.